Во пресрет на 9 декември, Светскиот ден за борба против корупцијата, Transparency International оствари средба со граѓани преку презентација на новата канцеларија и делење информативен материјал во центарот на Тетово. Ги запозна со нивната работа и ги охрабри да пријават корупција. Настанот се спроведува во рамките на активностите на Transparency International Македонија. Имено Transparency International Македонија отвори нова канцеларија во Тетово, во која што сум вработена како правен советник, исто со асистент работиме. Во рамките на надлежностите, исто така денес ги спроведуваме овие активности со поставување на штанд, делење на флаери како брошури, календари, постери и други материјали. Ги повикуваме сите граѓани на општина Тетово и пошироко да се пријават во борбата против корупцијата. Имено активностите ги спроведуваме поради 9 декември, Светскиот ден за борба против корупцијата. Со цел кај граѓаните да ја подигне свеста за постојните форми на корупција и да ги охрабри активно да се вклучат во борбата против неа, пред два месеци Transparency International во Тетово отвори канцеларија на Центарот за совети и правна помош.